Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија денес одржа пресконференција на која на присутните новинари им се обрати новоизбраниот председател Живко Сенесов. По оставката на Любчо Стоилков од председател на Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија Кочани во регуларна поставка за избор и со поддршка на Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија Кочани, извршниот комитет на ВМРО Народна партија донесе одлука да ме именува за председател на Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија Кочани, која одлука беше верификувана на седницата на 8.12.2013 година. Во делот на планирањето за работата на Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија, новиот председател истакна. Јас како председател на Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија Кочани, заедно со членовите на Обштинскиот комитет, ќе се залагаме за заокружување на организационната поставеност според статутот на местните комитети и комисиите во делот на обществено-политичкиот живот со истакнати ентузиазм и свежи идеи за членовите од Обштинскиот комитет на ВМРО Народна партија.